Во ажурираниот список на членови на Друштвото на писатели на Македонија, верификуван од подпишаната председателка на Собранието Кристина Николовска, има имиња од починатото членство, но и лице кое си заминало од Друштвото. Ова создава недоверба кај останатите членови дека на вонредното изборно собрание закажано за 25 ноември, кога ажурираниот список ќе биде избирачки, може да се манипулира со гласовите на починатите писатели и поети. Радован Павловски, Владимир Костов, Никола Кочовски, Драги Михајловски и Луан Старова, велат од асоциацијата. Постои недоверба, затоа ние будно ќе следиме ситуацијата. Тој список кој што е ажуриран и кој што треба дополнително да биде ажуриран, е јавен, достапен секому, нели на веб страницата на Друштвото на писатели во категоријата членови, и ние нема да дозволиме да се појавуваат, односно да останат докрај вакви пропусти. Од ДПМ бараат професионално и достоинствено спроведување на изборите. Имаат разбирање за апелот на Николовска за трпение и соработка, но велат дека нема да дозволат местење на изборите. А председателката на Собранието, Кристина Николовска, вели дека работат на ажурирање на списокот, дека ќе биде допрецизиран и јавно објавен 10 дена пред одржување на вонредното изборно собрание. Членството на ДПМ реагираше предходно зашто во електронскиот адресар, според кој требаше да бидат известени за одржување на вонредното изборно собрание, имаше помалку од една четвртина од вкупниот број членови и се посомнева за местење на изборите. Тогаш председателката на собранието кажа дека ќе направат нов, комплетен адресар и дека техничката секретарка работи на тоа интензивно.